Со деца од сите основни и средни училишта во Штип, денес се реализираше новата спортска активност, односно велосипедизмот во рамки на спортската манифестација Пролетни денови на училишниот спорт, која се реализира од страна на Сојузот на училишен спорт на Штип во соработка со Општина Штип. Во рамки на оваа активност беа опфатени од 100 до 120 ученици. Денеска сме овде, продолжуваме со пролетни денови на училишен спорт. Денеска на програмата е велосипедизам на пешачката патека. Овде се децата од сите средни и основни училишта, ги има околу 100 до 120 ученика, сите на велосипед. Оваа активност немаше натпреварувачки карактер, туку беше од ревијален карактер, а како што вели Тоше Ристов, кој што е раководител на Одделението за јавни дејности при Општина Штип, целта е децата да се дружат, да возат во природата, да ја сакаат истата и да ја чуват. Ова е настан од програмата за спорт од Општина Штип. Овој настан за прв пат се организира со помош на средните и основните училишта. Настанот не е од натпреварувачки карактер, повеќе е од ревијален карактер. Целта е да се дружат децата, да возат во природата, да ја сакат природата, да ја чуват. Во оваа прилика би се заблагодарил на сите наставници по спорт што ги намираа децата. Еве, во толков број дојдоа на овој настан. Учениците беа задоволни и среќни што велосипедизмот се вклучува во пролетните денови на училишниот спорт. Велат дека за нив ова е убаво со цел да се дружат, забавуваат и да возат велосипеди. Децата велат дека преку овие спортски активности ќе можат да посветат повеќе време на физички активности, наместо да поминуваат време пред телефони и компјутери. Треба почесто да се прави, убава рекреација за ние помладите да имаме забава, да се возиме, да се дружиме. И исто така е убаво заради тоа што се рекреираме. Можам да кажам дека ова е доста убаво организирано и свиѓа ми се што ние помладите ќе имаме шанса да се рекреираме, да бидеме физички активни, а не само дома да седеме пред телефоните и пред компјутерите. Велосипедизмот беше воведен за прв пат на третото издание од оваа спортска манифестација, Пролетни денови на училишниот спорт, а во следните денови ќе се реализира и планинарењето како спортска активност во рамки на овој проект кој го реализира Сојузот на училишен спорт на Штип во соработка и поддршка од Општина Штип.